Od Кичево во најстарата историја најнапред се спомнува како град Кицавис, спомнат во повелбата на византискиот владетел Василије II. Ние понаташ други ископувања немаме вршено во самиот град, но се знае дека во вториот век пред нашата ера македонскиот крал Персеј ја усвоил таа позната Ускана, но се со денес не сме ја откриле. Најстарата историја за самиот град Кичево се спомнува во историските извори од 1018 година како словенски топоним. Градот Кичево или Кичава, според академикот Петар Илиевски, е словенски топоним и се спомнува како Кича, град кој се изградил како Кукијава, како град на Кривина. Кичево од страна на турците бил освоен во крајот на 14. век по падот на крали Марко, по убиството на крали Марко во Ровин планина, кога паѓаат последните крепости. Градот Кичево се спомнува во документацијата како средновековен град, утврден град, затоа што над самиот денешен град се издига една тврдина, тоа е Кичевското кале, кое е познато како Китино кале, а Кита знаеме дека била сестрата на крали Марко, византискиот владетел и во тој момент како бил вазал на турците. Кичево се развива понатака како град, се до денешни денови обстојува со своите знаменитости, особено во Кичево се спомнува црквата Свети Петар и Павел, црквата Света Петка во непосредна близина на царската џамија во самиот град или центар во Кичево. Понатака, градот Кичево имал своји знаменитости, а особено има сатна кула, која во стара Југославија 1937-38 година била срушена, а исто така во центарот на градот постојала градска чешма, градско пазариште и други објекти кои ја красат таа стара архитектура во самиот град Кичево. Денес овие објекти, како сатната кула и старата чешма, не постојат, но затоа имаме во документите се спомнува и дел од градската архитектура во центарот на градот е сочуван, кој зборува за постанокот и обстојувањето на Кичево и така натака. Во својата историја, Кичево многу е спомнувано из документите во периодот на Илинден 1903 година. Овој период е многу значаен за нашата историја, затоа што уште кога почнаа првите борби во Крушево, почнаа во истиот момент и во Кичево. Во Кичево, во местото Дюрѓевица, се одиваше најпознатата битка во македонската историја, која единствена битка е добиена битка, во која битка учествуваше и познатиот македонски војвода Јордан Пиперката, Арсо војвода, Наче војвода, кои заедно потоа беа на Смилевскиот конгрес, кога се одлучуваше за почетокот на Илинденското востание. Оваа Илинденска епопеја продолжи и во текот на Народносветската војна во Македонија. Кичево е град кој беше 6 пати ослободуван, а прв пат, како прв слободен град во Македонија заедно со Дебар, беше ослободен 11. септември 1943 година. Слободно Кичево живееше 21 ден, кога се одржа и познатиот величествен митинг во Кичево, на кој митинг говореа многу значајни македонски револуционери и револуционери од тогашната југословенска армија и раководство. Недалеко од Кичево, во местото Подвис, започна првото училиште на македонски јазик на слободна територија во селото Подвис. Можда зачудува фактот што првиот учител беше воденичар, но навистина тогаш се учеа првите букви, првите револуционерни песни. Ова училиште десетина дена живееше,
а потоа продолжи со својата работа во Дебарца, во Издеглаве и на другите места во Македонија. Денес Кичево е град мултиетнички, околу 30.000 жители живеат македонци, албанци, брсјаци, власи, роми, еджупци и други народи и народности етнички групи кои живеат во овој град.